Веднаш да се пронајде решение на проблемот со патните исправи, порача денеска од Штип пратеникот Никола Мицевски. Вели дека тие како опозиција ќе го поддржат законот со кој патните исправи би важеле до крајот на годината. Дециден е дека вакви промени се потребни за да се спречат гужвите пред полициските станици и хаосот со кој се соочуваат граѓаните. Имено ние како пратеничка група на 12 февруар поднесовме два закони кои што побаравме и поднесовме барање за итна седница, односно Законот за безбедност во сообраќајот, така наречените возачки дозволи, и Законот за патните исправи на граѓаните на Република Македонија. По однос на возачките дозволи, затоа што тој ден и тој период се створи огромен притисок, владеачкото мнозинство изготви закон идентичен на нашиот и го поднесе до собранието, за што и ние го потпишавме и дадовме поддршка на истото законско решение, се со една цел, односно да не си играме политиканство, односно да го решиме проблемот на граѓаните. Но сѐ уште е непознато дали ќе има продолжување на патните исправи до крајот на годината, бидејќи, како што вели Мицевски, законот е заглавен некаде во лавиринтите на собранието. Законот, за жал, е заглавен некаде во лавиринтите во собранието и апелирам до претседателот на собранието и владеачкото мнозинство итно да се најде законот и да го стават на итна седница, доколку нема можност за итна седница, на 28 февруар, за неколку дена, имаме седница на која што би можело да ги направиме и овие измени. Еве, доколку не е прифатливо да тој закон биде поднесен од ВМРО-ДПМНЕ, им предлагам да поднесат ист идентичен таков закон кој што ние ќе го поддржиме, се со една цел граѓаните да ги надминат проблемите со кои што се соочуваат во моментот. Инаку, рокот на важноста на пасошите без Северна заврши на 12 февруари годинава.